Нукниот живот во Кучани е збогатен за уште еден ноќен локал. Во саботата дискотеката Escape проработи во полн ефект. Со настап на српската пејачка Тања Савик, кучанчани, а и посетителите од страна кои ги имаше во голем број, се забавуваа до раните утрински часови. За успешна понатамошна работа, собствениците на локалот приредија неколку минута на огнамет. А според најавите, секој викенд, дискотеката ќе нуди добра забава, претежно со гостување на пејачи од соседството. Тоа значи дека предстојната зима во Кочани ќе има добар ноќен живот за младите. Веќе за следниот викенд е најавено гостувањето на српскиот пејач Саша Ковачевиќ.